Лекот Ремдесивир, со кој беше објавено дека се лекувал и американскиот претседател Доналд Трамп, го има и во српските аптеки. Го добивме поради одличните политички пријателски врски. Достапен е за сите и може да се употребува, изјави денеска Сања Шкодрич, директор на Српскиот фонд за лекови. Грција повторно го одложи отворањето на границите за соседните земји до 25 октомври. Дневниот број на заразени во оваа земја е помеѓу 300 и 400, а најмногу ги има во областа Атика и на Халкидики. Според грчкото Министерство за здравство, мерките ќе зависат од ситуацијата, но границите најверојатно за туристи ќе бидат затворени до Нова година. Околу 76% од населението на Хрватска не верува во својата влада, што е значително поголем процент од другите членки на Европската Унија, каде околу 50% од граѓаните не веруваат во националната влада, покажуваат истражувањата кои денеска ги објави Европскиот комитет на регионите. Анкетата за потребите на Европскиот комитет на регионите ја спроведе консултантската компанија Кантар од 3 до 11 септември.